би истакнал биографијата на кандидатот за министер за здравство, господинот Арбен Таравари. Ние би биле спремни, ако се гласа поединечно за него, да гласаме за таков кандидат за министер. Во текот на седницата за избор на влада, ВМРО-ДПМН го ценуваше само новиот министер за здравство Арбен Таравари. Тие ја анализираа неговата професионална биографија, со што веќе стана мета на критиките од опозицијата. ВМРО-ДПМН реагираше кон Таравари, истакнувајќи дека тој едва и чека да влезе во конфликт по национални, етнички и партиски прашања. Само што помисливме врз основа на професионалната биографија дека Арбен Таравари ќе биде солиден министер кој ќе си ја гледа министерската и стручната работа, ние веќе гледаме разуловен националист кој едва и чека да влезе во конфликт по национални, етнички и партиски прашања. Му порачуваме многу да не се сили, да не скока, да се приземи и да не дојде брзо време да го моли за нешто ВМРО-ДПМН. Според ВМРО-ДПМН, Таравари веќе почнал да покажува ароганција и ксенофобија, која, како што рекоа, може да му се допадне само на неговиот шеф. Оваа реакција доаѓа од како новиот министер за здравство го бойкотираше Ѓорги Иванов во текот на примањето на новите министри и од како тој рече дека председателот Иванов е само војник на ВМРО-ДПМН. Зотри Иванов, уштар партијак и ВМРО. Господинот Иванов е партиски војник на ВМРО-ДПМН. Ние не одиме кај партиските војници на ВМРО-ДПМН. Главен виновник за случувањата на 27 април е господинот Груевски и господинот Иванов, никој друг. Тој не може да биде амнестиран за тоа што се случи. Можеше да побара такви гаранции уште кога ВМРО не успеа да формира влада, уште во февруари. Ке се формираше влада и немаше да се случат такви настани во Република Македонија. Реакциите на ВМРО-ДПМН кон министерот за здравство следат по нивните критики кон лидерот на ДРДП Азија Динсела во текот на преговорите со СДСМ за формирање на влада.